Е, кај се сеа оние одлични ученици? Мамини, татини синови. Голем ташак имале факултет, да не се нешто бољи од мене. И знам ја тие бошкили, ќе дојде овде и ми прави муабет. Сака да се огребе пијачка. Нема проблем, ќе му давам. Само нека не ми се прават мангупи. Денеска не е важно колку школа имаш, туку колку пари имаш во џепот. Тоа е важно, така ли е? Да бе, така е. И што сакав да кажам? Зборот дека сум се правел важен. Ти барем ме знаеш, јас сум си истиот. Од исто маало сме, во иста осмолетка сме учеле. Те знам бе, како не те знам. И? Пушти ги, нека јадат говна. Што те боли? Нормално? Што си ти крив? Сакаа мало стопанство? Еве им мало стопанство. Па сеа така било, онака било. Е, бе, ти си градско дете. Ќе отидеш у државна кафана. Поручиш пијачка и колку чекаш, цел сат. Зашто? Никој не го боли, бе. Работи за плата и што добива, проширени вени. Заради тоа државно си е државно, ама приватно си е приватно.